Тиквеш или Теквешија, низина и етногеографска област, која се наоѓа во централниот и јужниот дел на Република Македонија. Најголемото населено место е Кавадарци, а по него е Неготино. Тиквешијата се наоѓа западно од реката Вардар, од незината десна страна и ги опфаќа следниве релјефни целини. Тиквешката котлина, северниот дел од висорамнината Витачево и долината на Раечка река. На исток, Тиквеш се граничи со Повардаријето, на југ со Тиквешко Маријово, на запад со Пелагонија, а на север, преку врвот Ножот на планината Клепа, е одделена од малата Изворска област, односно по широкиот Велешки регион. Тиквешкиот регион, или винското срце на Македонија, несомнено е препознатлив по лозарството, доброто вино и ракија низ вековите. Античките македонци, кои живееле на овие простори, со голема љубов ја одгледувале виновата лоза, а богот на виното, веселбата и на плодноста Дионис, бил почитуван со посебен пиетет. Потврда за ова се многобројните представи изработени од камен, мермер и од теракота, со грозје и со винова лоза, а се наоѓаат во Кавадарци, Неготино и во музеите во Белград, Софија и во Берлин. За време на владеењето на римјаните на овие простори, во чест на богот на виното Бахус, два пати годишно се одржувале така наречените баханалии. Прекрасни мермерни плочи се пронајдени во близината на Кавадарци, во најпознатиот лозарски регион, наречен Белград, од каде што потекнуваат винарите белограѓани од песната Билја на Платно Белеше, на кои сликовито се пренесени представите од свечените баханалии во чест на богот Бахус. Луѓето во овој период негувале посебна почит кон виното како пијалак на сите сталежи, и на богатите, и на сиромашните. Лозарството како значајна гранка на земјоделството продолжило да се развива и во средниот век, зашто сведочат неколку значајни минијатури кои датираат од почетокот на 10-тиот век, откриени во атарот на село Ваташа, на кои се гледа обработка на лозја и берба. Овие минијатури и ден денес се чуваат во Ватиканската библиотека. Во тоа време, во Тиквешијата се одгледувале неколку сорти винова лоза, и тоа Никодинка, Нишавка, Тиквешка лоза, Мустеник, Малвазија, Пармак и други. Thank you.
Интересен податок е и тоа што само во Кавадарци се преработувале повеќе од 500 вагони грозје, а околу 800 вагони се извезувале. Под влијание на медитеранска клима од југ, континентални ветрови од север и планинска клима, се формира посебна модификација на медитеранска клима во виногорје, која е многу погодно за одгледување на грозје. Терените под лозја се ридести со благи падини од различни позиции, погодни за одгледување на лозја. Плантажите под лозја се лоцирани на 110 до 150 метри надморска височина. Хидрографски, Тиквеш е средно богат со реки и низ него течат Раечка река, Дошница, Бошава. А низ Тиквешијата тече и Црна река, на која е изградено познатото вештачко Тиквешко езеро, кое е едно од најголемите вештачки езера во Република Македонија. Во Тиквешијата се изградени две хидроелектрични централи и една термоелектрична централа за добивање електрична енергија. Хидроелектрична централа Тиквеш, хидроелектрична централа Дошница, термоелектрична централа Неготино. Тиквешкото езеро се наоѓа во јужниот дел од државата, во кањонот на реката Црна, и е оддалечено 12 км од Кавадарци, односно 3 км јужно од селото Возарци. Се наоѓа на надморска височина од 165 метри и има конусна форма, а се протега во правец север-југ. Езерото има површина од 14 км квадратни, во должина од 28,5 км, а просечно е широко 500 метри. Најголемата длабочина на езерото изнесува 105 метри. Вкупната бруто зафатнина во езерото изнесува 475 милиони метри кубни вода. Езерото е настанато во 1968 година со преградување на кањонот на реката Црна и со изградба на брана висока 104 метри.
Браната, чија должина изнесува 338 метри, е изградена од нафрлан камен со глинено јадро. Водата од Тиквешкото езеро се користи и за наводнување и за добивање на електрична енергија. Наводнувањето се врши преку хидросистемот Тиквеш, а во близина на браната е подигната хидроцентралата Тиквеш. Како главен извор за полнење на вода на Тиквешкото езеро се Црна река и реката Драгор. Температурата на водата во Тиквешкото езеро за време на летниот и јесенскиот период изнесува 24 степени Целзиусови. Ова го прави езерото привлечно, како за бројните капачи, така и за љубителите на најразличните спортови на вода. Варовничко-геолошката положба на крајбрежјето придонесува за присутноста на пештери, пропасти и јами. Околината на езерото, односно Тиквешијата, во климатски поглед представува подрачје во кое се мешаат медитеранската, континенталната и планинската клима. Влијанието на медитеранската клима која продира од Егејското море по должината на реката Вардар значајно влијае на зголемување на средната годишна температура. Езерото има три трајни острови. Најголемиот се нарекува Градиште, зафаќа површина од 2,3 хектари и не е населен. Покриен е со густа шума, а може да се забележат и остатоци од некогашни градби, по кои е наречен. Другите два се мали островчиња со куќи и придружни објекти, на мошне мало растојание од брегот. Едното е во атарот на Брушани, а другото кај одливот на езерото во реката Блашница. Убавините на Македонија се небројни. Тие убавини кријат многу мистерии поврзани со разни периоди од историјата, со народите кои се населувале и кои со себе ја носеле својата култура, традиција, обичаи.
Една од таквите мистерии е поврзана со Тиквешкото езеро. Навидум за многумина тоа е само една обична измислена приказна од тиквешките рибари. Се работи за мистичните риби во езерото, кои многу личат на сомовите, но со големина на кит. Приказната се пренесува од генерации на генерации. Луѓето раскажуваат дека овие риби биле толку големи, што проголтувале цели чамци со луѓе. Во прилог на приказната, оди тоа што пред неколку години словенечки нуркачи биле запрепастени од тоа што го виделе на дното на езерото. Тие велат дека виделе сомови кои се премногу стари и со досега невидена големина. Сомовите по својата природа се мрзливи суштества, кои само кога се гладни, излегуваат на површината на езерото. Ја отвараат устата и чекаат нешто да влезе. Оваа вест, која се уште е неверодостојна и непотврдена, сепак ја има постигнато својата цел. Голем број македонски, па и странски туристи, доаѓаат на Тиквешкото езеро, со надеж дека ќе ги видат барем за миг тие джиновски сомови за кои се говори. Останува и понатаму да се надеваме дека ваквата легенда, приказна, наречете ја како сакате, сепак ќе се потврди и дека Тиквешкото езеро ќе стане туристичка атракција која ќе привлекува илјадници туристи ширум светот.